Лажниот доктор во Вевчани бил апсолвент на Медицинскиот факултет во Штип. Тој од страна на факултетот немал издадено ниту уверение, ниту диплома. До нас не е пристигнато ниту едно барање од надлежен орган за проверка на документацијата, но според она што ние го проверивме, последен пат тој бил активен на Медицинскиот факултет во Штип 2014-2015 година, кога бил апсолвент. Запишан бил 2008-2009 година. Факултетот нема издадено ниту диплома, ниту уверение за тој студент. Наведува од Универзитетот Гоце Делчев Штип. И покрај ова, 33-годишниот во 2016 година, кога е примен на работа, приложил оригинална диплома, уверение за положен стручен испит и лиценца. И за ништо не било спорно до пред десетина дена, кога Лекарската комора го информирала здравствениот дом дека кај нив нема лиценца за работа издадено на тоа име. За сега ниту од полицијата, ниту од Основното јавно обвинителство не соопштуваат детали за случајот, а од полицијата информираа дека преземаат мерки по насока на обвинителството и по расчистување на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава. Докторот студент е времено суспендиран од работното место.